Епидемиолошката слика во градот Велес и Велешко е алармантна, со цел на времено информирање на јавноста за новиот број на случаи, бројот на оздравени и починати, како и идентификација на кластерите на ново заболените од коронавирусот во нашиот град. Секојдневно се обидуваме да реализираме контакт со епидемиологот доктор Бијана Трајкова од Центарот за јавно здравје Велес, која што е задолжена за комуникација за медиумите, но никако да добиеме одговор. Празна слушалка и неодговорени повици е се што добиваме од началничката на Центарот за јавно здравје. Ова не е прв пат надлежните да не го окренат телефонот и по многобројните обиди, како од претходните денови, така и денеска, никој од надлежните од јавната здравствена установа Центар за јавно здравје Велес не одговори на нашите повици.